Започна имунизацијата против сезонски грип во Штип. На пункт во здравствениот дом Панче Караѓозов, Штип, бесплатно се вакцинираат граѓаните кои спаѓаат во ризични категории пациенти. Овде се лицата над 65 години, хронично болни граѓани, деца од 6 месеци до 5 години, бремени жени и здравствени работници. Граѓаните добиваат СМС пораки преку Мој термин за денот и часот за вакцинација. Годинава бројот на пациенти кои се имунизираат на дневна основа е речиси идентичен како и лани. Од денеска официјално стартува имунизацијата во општина Штип, а заинтересираноста сега за сега е голема. Во Мој термин, преку вакцинација.мк, ние добиваме, нели, термини за секој, нели, закажан пациент, така да на дневна основа сега за сега имаме околу 150 пациенти. Имунизацијата против сезонски грип, значи, е енормно важно да се, нели, пациентите кои што се во тие ризични категории да се имунизираат, бидејќи бенефитот е огромен, а ќе ги заштити самата вакцина од компликации, од доколку имаат некоја си болест и, така да, значи, е од огромна важност. Повозрасните граѓани велат се вакцинираат секоја година по ред, бидејќи вакцината ги заштитува од грип престојниот период и од потешки компликации. Да, вакцинираат се. Па добро е, да ти кажам. Ние сме возрасни луѓе и мала промена на време или било што, одма осети се тоа. Кој може и кој сака, слободно пензионерите што се и болните да се вакцинираат. Добро, добро, одлично, супер. Кој сака, мислам, потребно е да се вакцинираат. За останатите граѓани кои не спаѓаат во ризичните групи, набавени се комерцијални вакцини против сезонски грип, чија цена дополнително ќе се утврдува. За сите останати кои имаат интерес да се имунизираат, слободно може да ја примат вакцината, така да и нив секако да ги заштити. А за тие пациенти кои не спаѓаат во тие, мислам, категории од ризик, потребно е да дојдат во Центар за јавно здравје Штип. Ние како установа обезбедивме 100 комерцијални вакцини, така да ќе ги услужиме. Имунизацијата против сезонски грип започна на 35 пункта во државата. Досега се пријавени 43.000 граѓани, а можноста за пријавување продолжува. Набавени се 80.000 дози четиривалентна вакцина за потребите на пациентите.